По уназадувањето во последните 7 години, Македонија за прв пат годинава е представена како земја што најмногу ветува во Европа за напредокот во демократските процеси. Во исто време се критикуваат другите држави во регионот поради опасноста од зголемување на авторитарноста. Меѓународната организација Freedom House во својот последен извештај ја оцени Македонија како светла точка во Европа. Новата влада е силно посветена да ја ослободи државата од заробувањето што го направи ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ се бори со сите сили за да ги задржи надвор од затвор своите високи функционери преку вршење обструкции во работата на парламентот и обидувајќи се да ги разгори македонските националистички чувства. Според меѓународната организација, Македонија би била уште поуспешна доколку успее да ја ослободи државата и да ги реши билатералните проблеми кои го држеа во заложништво политичкиот и економскиот развој. Првиот клуч кон успехот на коалицијата предводена од СДСМ е решавањето на прашањето за името со Грција, нешто што би го деблокирало патот за зачленување на земјата во Европската унија и НАТО, а би добила и поголема меѓународна поддршка. Иако Европската унија силно ја поддржа владата, нејзе и се врзани рацете, се додека Грција не се откаже од противењето во однос на почетокот на процесот за членство. Freedom House исто така истакнува дека новата коалиција се соочува со тешка задача да ја сузбие клиентелистичката мрежа на минатата власт, како и да ги избегне злоупотребите.